Се повеќе лица имаат потреба од згрижување во семејства, а се помалку семејства отворени за користење овој вид социјална бенефиција. 6500 денари е надоместокот кој го добива едно семејство кое ќе згрижи дете, а сумата може да биде и повисока, до 8000, во зависност од категоријата на згриженото лице, вели директорката на Центарот за социјални работи во Кочани, Весна Даневска. Кај нас такви семејства има пет, додава Даневска, и вели дека долгорочно потребата за згрижување е секогаш неопходна. Во Виница пак засега такви згрижувачки семејства се евидентирани само три. Согласно законот, во едно згрижувачко семејство може да бидат згрижени најмногу до пет деца без родители или родителска грижа, до едно дете со воспитно-социјални проблеми и дете жртва на семејно насилство, до еден малолетник сторител на кривично дело или прекршок, до две лица со умерена, тешка и длабока попреченост во менталниот развој и лице со трајна телесна попреченост, на кое му е потребно трајно згрижување и нега, до едно лице со најтешки пречки во менталниот развој, до две лица со трајна телесна попреченост и до три стари лица. Министерството за труд и социјала од овој период воведе и нова бенефиција за пензионерите кои ги наполниле годините, меѓутоа од икс причини не користат пензија. За нив сумата е во висина на просечна плата, доколку се одлучат да згрижат вакво лице. Во Македонија се регистрирани 180 згрижувачки семејства во кои се сместени 288 деца без родителска грижа.